За програмата на Еразмус дознав од еден пријател. Тој го сподели неговото искуство со мене и јас си реков зашто да не. И се пријавив. Процедурата беше прилично едноставна и веднаш знаев дека ќе ја добијам стипендијата. Кога јас аплицирав, всушност и немаше многу кандидати. Инаку бев на Еразмус во Лјубљана, Словенија, на Универзитетот во Лјубљана. И таму ме пречека многу топло, имавме Welcome Day, односно ден за добродојдо, кај што ми ги представија сите програми, од кои предмети, кога ќе се одражуваат и слично, како и оние активности покрај предавањата. Имавме многу интернационални вечери, прошетки, посети на музеи и слично. На кој универзитет беше и може ли да направиш на сосема кратка споредба со сличности и разлики помеѓу тој начин на студирање, учење таму во Лјубљана и овде во Штип? Па да, например, сличност е во тоа што и овде и таму имавме фронтална настава, но професорот предава, ние запишуваме. Имавме исто во амфитеатри, бевме повеќе студенти, меѓутоа имавме и предмети во кои што бевме поделени во помалку групи и тогаш имавме некоја подобра можност да се сближиме и со професорот, со што тие беа. Единствена разлика можам да кажам дека се професорите се многу попријателски настроени кон студентите, тие не сакаат на нив да гледаме како на авторитет, туку како на пријател и може да им се обратиме за било што. Искористи ти уште една можност, а тоа е даат стипендијата. Може ли да ми кажеш нешто повеќе за тоа? Да, ДАД стипендијата се одражува најчесто во летниот период, значи 1 до 2 месеци. Процедурата за аплицирање е малку посложена, може да кажам, меѓутоа има професори кај нас на факултетот кои што ни помагаат да аплицираме и во целиот процес тие се покрај нас. Овде јас бев во Ахен, тоа е еден прилично мал град во Германија, околу 300 000 жители. И овде исто така имаше многу добар пречек, имаше студенти од целиот свет и овде добив можност да се запознам со повеќе националности, оно имаше студенти од Индонезија, Мароко, Тајланд, Кина, значи од секаде, исто и од Европа. И тоа беше една многу добра прилика за да се стекнам со некои нови знаења, како и за културата и за нивниот начин на учење и слично.